Добар ден. Денес Општина Виница, заедно со Здружението Свет Крст, додели 21 стипендија на социјално загрозени студенти во тековната на оваа година. Значи, вкупниот износ е 414.900 денари, од кои што секој студент месечно ќе добива по 2200 денари. Што очекувате од оваа поддршка која ја давате на студентите како фидбек? Па, очекуваме дека студентите ќе бидат задоволни, ќе учат повеќе, се надеваме дека ќе дадат допринос за развојот на нашата општина за во иднина. Така да, морам да истакнам дека претходните 3 до 4 години оваа поддршка од страна на Здружението Свет Крст беше прекината и оваа година ние ја возобновивме, така да се надевам дека студентите кои што се пред се социјално загрозени ќе бидат задоволни со овие финансиски средства кои што ги одвојуваме.